Студиото на Универзитетската телевизија е отворено за студентите и најубаво е кога е полно со студенти. Продолжуваме со студентите на Факултетот за туризам и бизнес логистика, кои што знаат да пополнат многу од просторот кој што го работи Универзитетската телевизија, радиото, веб страната и тоа со информации кои вообичаено се позитивни, добри и најважно од се, во нив најголем дел заземаат студентите. Нормално под водство, под раководство, со помош на стручниот кадар на Факултетот за туризам и бизнес логистика, но овој факултет покажа можеби најмногу колку значи студентите да бидат активни и да организираат многу работи. Имавме разговор во кој што говоревме за наградите на Гастрома, како и минатата година, а сега одиме со уште разговор за уште две активности. Едната од нив веќе станува традиција. Вторпата, верувам дека ќе биде традиција, нормално ако има студенти кои што ќе наследат традицијата на Младен, Марија, Александар, Ивана, Кристијан и останатите кои што се вклучуваат во организација на многу настани. И ова година во Скопје, студентите на ФТБЛ беа домакини на своите колеги од регионот и тоа прераснува, јас по оно што го гледам, во едно дружење кое што како да сакаат тие никогаш да нема крај. Мислам дека ќе се согласите со тоа. Марија, Александар, Младен, здраво, добро дојдовте во нашето студио. Добро ве најдовте. Мислам од оно што ги гледам фотографиите, а минатата година и бев во Скопје, па и во Нови Сад, како се дружат студентите, делувате како да сте од еден факултет сите, а не да се од различни, од Хрватска, од Србија, од овде, од Македонија. Да почнеме со Марија, Младен и Александар, верувам дека ќе се согласите. И без тоа, Марија, проектен координатор на, како проект, веќе го водиме тој настан во Скопје. Ти ќе ни кажеш точно како е називот на таа средба во Скопје, кој што се одржува. Станува збор за втората меѓународна конференција и работилница за студентите по туризам и угостителство. Значи, се надеваме дека ќе стане традиција и организираме по втор пат, втора година, каде што јас сум координатор на овој проект, но секако со нас се професорите и останатите дел од мојот тим. Оваа година темата на конференцијата беше брендирање на мали туристички дестинации и гастрономски настани, а додека вториот дел се состоеше од работилница која се одржа на нашиот факултет и беше македонските јадења на модерен начин. Минатата година бевме таму, знам дека беше навистина интересно, нема да ве прашувам за тој културно забавен дел, кој што јас добив печатот дека оваа година како да е вклучен во целата агенда на настанот, бидејќи и тоа е туристичка понуда на еден град, мислам и ноќниот живот, забавниот социјално. Така, Младен? Точно така, значи, оваа година се потрудивме и успеавме да ја збогатиме целата програма и да го, всушност и минатата година беше внесен тој, да го наречеме социокултурно, социокултурен дел. Но ова година се потрудивме тој да биде многу подобар од минатата година и да вклучиме многу повеќе елементи, преку кои ние всушност ќе покажеме и нашата традиционална гастрономија, како и нашето традиционално гостителство. Посетивме неколку гостителски објекти, поточно различни, од различен тип ресторани, кафе, барови и така натаму, со што студентите успеа да го доживеат и оној ноќен живот во Скопје, кој е навистина турбулентен и различен од останатиот дел од Македонија, па да кажем и од регионот, може би. Впрочем, вие возвраќате на некој начин оно што вашите колеги од Хрватска и од Србија го прават кога одите таму, бев дел, да речеме, од такво нешто, одлични домакини, па и ние се представуваме така, што е добро. Ќе проговориме и за тој организационен дел што се случуваше, но пред тоа со Александра да проговориме за нешто што јас добив впечаток дека како вовет му дојде на целата ова конференција во Скопје. Александар, јас кога видов наслов Кусија Газибаба ми стана интересно, потоа прочитав дека станува збор за нешто што студентите практично освоиле наши награди таму, така ли? Најпрво во 2016 година, во ноември месец, во салата на Сајмот, Општина Газибаба организира како надпревар на бизнес иновативни идеи, каде што ние студентите од факултетот, јас, Ивана и Марија, наставиме со проект со цел да го добиеме тој проект. Го добивме првото место и со задача да го организираме. Проектот беше со цел едукација на средните школи и сите угостителски објекти што се во Општина Газибаба. Значи, на 20 октомври, минатиот месец, во просториите на Факултет за туризам и бизнес логистика го организиравме овој настан, каде што беа поканети сите средни школи, кои дојдоа во голем број, околу 80 учесници имавме,
настаност се состоеше од предавања во областта на гастрономијата на теми конзервирани храни, пијалоци, пекарство, сладкарство и комбинирани на храна и вино. Тоа значи дека практично студентите им ги предаваа знањата на средношколците на некој начин? Значи имавме предавачи, гости предавачи, кои се стручници во нивната област. Така, значи нашиот факултет практично организираше луѓе да им предаваат на знаење. Да не бидат оние класички предавачи што ги слушаме секој ден на предавање. Така, како успешно ли го оценуваш се во како беше оценето од гостите кои што предава? Ова е прв ваков настан од ваков карактер што го организира студентите и беше многу добро прифатено и се надевам дека наредната година ќе биде со многу поголем број, многу поголем број на учесници. Исто така на крајот ги презентиравме пак на некој начин македонски традиционални јадења со коктел забава. Така, и дружбата очигледно секогаш присутна кога се во прашање на студентите од овој факултет. Марија, минатата година тој дел на предавања, стручниот дел со гости реномирани од светот на оваа област, беше во просторите на општина Газибо, ми се чини. Оваа година се преселивте не многу далеку физички, меѓутоа за ефектот за самиот настан многу убаво во хотелот Континентал. Како дојде до тоа? И дали одете напред практично и со самиот тој момент? Па да си поставуваме некои цели да за чекор погоре одиме од година во година. Секако неизбежно е тоа што ни помогна општина Газибаба како наш покровител, студентскиот парламент, како и Министерството за економија за ние да го направиме овој настан на подобро ниво од претходно. Но, јас забележувам и минатата година беше една карактеристика студентите самите активни во потрага и по спонзори кои што ќе помогнат. И оваа година бевте успешни во тој поглед, забележав. Да, имавме некаде околу 30 приватни компании кои исто така ни помогнаа за да го реализираме овој настан. Вака како говорам, ќе ве побараат некои луѓе што им треба спонзорство, ќе ве бараат. Но работите вие за вашата цел и за вашата конференција Младен. Минатата година навистина имавме гости од оваа област, од цел свет реномирани. Кој се гостуваше во стручниот дел оваа година? Оваа година решивме да го делно да го намалиме тој број на предавачи од минатата година, но со друга цел. Тие да бидат малку подолги и да бидат малку поинтересни во секој случај. Како што напомена колешката Марија, темата беше брендирање на мали туристички дестинации и гастрономски настани. Оваа година повторно ги забележавме неколку имења од минатата година. Всушност, наш предавач беше професор Дејан Методиевски од нашиот факултет, Тиаго Ферейра, бразилецот кој веќе долго време живее во Србија, и е всушност дел од невладената организација Србија за млади, како и професорот Джеймс Кенел од Гринвич Юниверзити од Лондон. Овие три имеја навистина ни се познати од минатата година и навистина оваа година направија овој настан да заблеска многу повеќе. Имавме дополнително уште два предавачи кои оваа година навистина ни е збогатија. Него збогатија тој е едукативен дел. Тоа беше Лјупшо Јаневски од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија, Оливер Стојчевик од хотелот Александар Палас. И последниот ден направивме еден пресек тука. Во сабота беше тој едукативниот дел, за да продолжиме во неделата наутро со последниот дел од едукацијата. Всушност тоа беше предавање од страна на господин Пане Темов, собственик на првата микропивница во Македонија, тоа е пивница Стар град во Скопје. Каде што се одржа предавањето, колку што забележа? Таму се одржа предавањето да, во... едно од предавањето. Едно од предавањето, всушност последното, пред разделување со нашите гости и учесници. Тоа одржа предавање за брендирање на микродестинација. Всушност тоа представува еден вид на микродестинација, кој е приватен бизнес и зафаќа многу мал простор. Навистина е микродестинација, можеме да ја наречеме. Објасни тоа е нивното производство, различните видови на пива кои што може да се дегустираат, а воедно ни спомена за нивното учество на гастрономските настани. Другиот дел од предавањата се фокусира на организацијата на гастрономски настани во Македонија, организирање на големи настани во мали места. Се спомена и Македонија како микродестинација, што имаше навистина едно прекрасно предавање со
во позадина одеше и видео од Македонија од различни микро дестинации кои би можеле, кои имаат капацитет, кои се веќе на почетокот на својот развој и некои се дури веќе позиционирани на пазарот, да кажеме. Потоа имаше еден нов, имаше едно многу интересно предавање од хотелот Континентал, организација на гастрономски настан за пречек на фудбалски национален тим. Всушност стануваше збор за фудбалски натпревар од пред 15-те години, каде Македонија играше против Англија тука во Скопје. И нормално имаше едно навистина многу интересно предавање од Тиаго, кој зборуваше за една многу актуелна ситуација во светот, односно социјалните медиуми. Да кажам, тренд кој е во постојан подем, зборуваше за брендирање на мали туристички дестинации, користејќи социјални медиуми. Всушност тоа е тој што го работи. Тој работи на позиционирање, брендирање на туристички, на мали туристички дестинации, микродестинации во Србија. И навистина му оди од рака, така да имавме одлично искуство, може да кажат и колегите, што би можеле тоа, тие знаења да ги имплементираме денес-утре во Македонија. Но да најде практично примена сето тоа што го учите на некој начин. Колку што ги слушнав и миња да добивам впечаток, и минатата година така некој имав, дека некои од предавачите се практично луѓе кои што се појавуваат и во шоуа на телевизија како суди, ако не се лажам. Имавме ли оваа година така нешто? На шоуа по телевизија сите се јавуваат, да кажеме, генерално. Може би повеќе тоа би можел да спомене колегата Александар Нацов, бидејќи тој дел беше всушност од тие суди најверојатно што ги имате видовте. Е готвење на храна, македонска традиционална, така ли беше? Да, на настанов вкусија Гази Баба, кога гости предавачи ни беа популярните марки Нико, што сите ги знаат од Брза Кујна. Исто така предавачи беше асистентката на нашиот факултет Душица Санева. Имавме молекуларна гастрономија од Моника, што доаѓаше од ресторан Шалом од Струмица. Господијата Маја, таа е професор по англиски јазик, но ни предаваше на темата сладкарство, како таа од мали нози станала сладкар и ни представуваше како да работиме со торти, со фондан, со сите сладкарски работи. Инаку, да кажем само дека Александар е третиот од екипата кој што освои медал на Гастромак. Ети да. Тоа да го кажеме. Во секој случај, минатата година како тим, оваа година очигледно поединешен. Но и во Скопје имавте дел кој што беше посветен на готвењето во наставниот центар на Универзитетот Гоце Делчев. Што таму се случуваше и кој дали готвеа и гостите од другите факултети или само нашите студенти? Можеме да споменеме дека оваа година за како наша цел беше да привлечеме многу повеќе студенти од Македонија. Така да во тоа успеавме во секој случај. Учесници имавме доста голем број од Македонија и интересот за учество во тие гастрономски работилници го пројавија на многу повисоко ниво. Секако по целата организација на таа работилница учествуваа голем број на студенти од Македонија. И сите тие сготвени јадења, сервирани на модерен начин, имаа можност сите да ги пробаат, да ги вкусат. Може за тоа да спомене и мојата колешка Марија повеќе. Да прашам и друго, бидејќи ја споменувам Хрватска, споменувам Србија, од кои факултети имавме гости практично студенти? Оваа година гости, освен што имавме гости од нашата земја, од Република Македонија, исто така имавме од Шибеник, Хрватска, Нови Сад и Белград. Имавме странски студенти, кај што мислам дека навистина на едно високо ниво ги угостивме. Искрено да бидам забележав дека значи некои цели ги постигнувате без да сакате очигледно, без да ги зададете, бидејќи дел од студентите постираа многу фотографии од Скопје и практично го промовираа на некој начин нашите гости и вашите гости поточно, ги забележав на многу начини го промовираат. И мислам дека тоа некако како подсвесно да го правите, меѓутоа успева сосема очигледно. Ние бевме навистина изненадени кога драгите колеги од Белград постираа едно видео за тоа како си го поминале во Скопје. Да, што ние едноставен фидбек за тоа колку добро сме ја сработиле нашата. Е, така, јас не се сомневам во делот на сготвеното дека било вкусно, но нешто друго да ве прашам. Слушнав Министерство за економија, Општина Газибаба, веќе беше поддршката на Општина Газибаба евидентна и минатата година и постојана соработка на високо ниво со Универзитетот Гоце Делчев, Факултетот за туризам и бизнес логистика. Но, што значи
вклучувањето и на Министерството за економија воопшто практично државна институција. Дали значи дека ќе имате поддршка во наредниот период од на таков начин дека можеби тоа ќе биде клучно за да продолжи се ова вистинска традиција да стане? Ние се надеваме да дека Министерството за економија како што оваа година не излезе во пресред да ни помогне доста, се надеваме дека ќе ни помогне и во иднина за реализација на некои наши идеи. И сега клучно прашање. Рековме студентите главни и постојано многу сте вклучени цел тим, очигледно голем тим кој што работи, но што правиме бидејќи генерациите доаѓаат, вие сте при крајот на студирањето најголем дел од вас, ќе студирате, ќе завршите, ќе дипломирате. Дали има во следните помладите генерации студенти капацитет и желба да го продолжуваат ова? Тоа е нешто што најмногу не радува оваа година, дека ни се пријавиа доста волонтери, студенти кои ни помагаа, и тоа беше интересно што да сите се прва година и работеа со толку голем ентузијазам и амбиции за понатаму за повеќе достигнување. Ака мене ми е драго, вие вистински начин, на вистински начин покажувате како студентите треба да се однесуваат спрема својот факултет и како треба да се однесуваат спрема универзитетот кој што треба да им врати на вистински начин да им помогне во сето тоа што го организираат. Универзитетското радио тоа може да го направи на ваков начин и се надевам дека ќе ве гледам почесто во вакви ситуации. Па дури и кој ќе дипломирате сега, ќе се вклучувате, не се заборава студентскиот живот. Само мораме да напоменеме и еве да се заблагодариме многу на сите кои го поддржаа овој настан. Нормално нашите професори кои зема активно учество и рамо до рамо можеме да кажеме дека денонокно беа со нас како минатата година и успеа да ни помогнат и да не насочат во некои моменти, слободно можеме да признаеме за тоа, што навистина дава една слика на оно што од секогаш сум го замислувал, а се надам и моите колеги, сум сигурен дека го замислувале образованието во Република Македонија. Сите тие професори навистина не насочија и ни помогна оваа година да го издигнеме тоа ниво на едно многу повисоко, а се надеваме во наредните години, иако дипломираме или не продолжиме на овој факултет, во секој случај, би го дале својот придонес и помош кон останатите кои би се кои се на повидок, да кажам, за идни организации. Оваа година сигурно ќе ги има. А тоа што го кажувате во врска со соработката со професорите, веројатно затоа се такви резултатите. Тие се нашиот најголем мотив и нашата најголема подршка во секој наш проект кој што се вклучува. Затоа се вакви резултатите како што се. Ви благодарам за гостувањето и успех во следните активности, многу награди и задоволство тоа што ќе го постигнете пред се лично да бидете задоволни, наградите се само конечниот ефект од сето тоа. Ви благодарам многу.